Власта веќе влезе во кампања. По 20 години чекање предизборно владата ја прогласи Шар планина за национален парк. Изминативе години постојано се апелираше што поскоро да биде заштитена, оти веќе е во голема мера и уништена. Одлуката е задоцнета, реагираат дел од здруженијата. Сега, велат, следи важен период на расправа кој мора да ги опфати сите засегнати страни. Но потребна е и ревизија, кој и што уништувал периодов. Можам како пример да ги спомнам селото Доброште и селото Пршовци, општина Теарце, каде што луѓето имаат проблеми со водата за пиење, поради тоа што се изградени хидроелектрани во нивните реки. Тоа е огромна штета. Мислам дека ќе биде многу добро во некое идно време и што побрзо е можно да се прави некоја ревизија, некој аудитинг на сето тоа што се случи. Но тука мафијашка држава, значи, дале како што можеле на своји пријатели, на блиски на власта, на блиски на опозиција, и кај македонски и кај албански партии, така да тоа мора да се ревидира, мора да се аудитира, мора да се контролира детално, да се види кој и зошто дале, значи, такви концесии. Овој процес јас знам дека постои веќе две декади, значи имале иницијативи од разни политички групи или институции. Ќе се спасеше многу, за жал. Со реакција се јавија и ловечките друштва. Оваа одлука, велат, може да има трајни последици врз ловството. Многу договори за концесија ќе се раскинат, ловиштата ќе бидат затворени, а вака ловократството се заканува да го уништи дивечот. Ловиштата ќе ни биде уништени. За развој на ловство, ловството ќе изгуби, ако државата реши, нас ќе ни упропасти. Меѓутоа ќе го упропасти и ловот. Изминативе години постојано се водеа дебати за оваа иницијатива. Направени се и анализи и разговори со локалното население. Но зошто толку се чекаше, нема конкретен одговор ниту министерот Нуредини, кој тврди дека ова не било поврзано со изборите. Ќе имаме јавни дебати базирани од предлозите на локалното население. После усогласувањето на мислењата и забелешките ќе бидат изготвени конечните предлози за прогласување на овие локации, кои повторно ќе бидат доставени до владата за усвојување. Здруженијата сега апелираат процедурата да не се влечка, за да не се чека повторно со години додека иницијативата да биде изгласана. Инаку по Пелистер, Маврово и Галичица, Шар планина ќе биде четврти национален парк во државава.